Последно издание на вестите на Канал 5 денеска. Добро вечер. Српскиот председател Александар Вучич вечерва и се обрати на јавноста под луката на Албин Курти да го назначи Ненад Рашич за министер за заедници. Неуставно и спротивно на Бриселскиот договор, како и срамните реакции на Европската Унија за овој потек. Тој рече дека изјавата на Брисел е срамна и дека тоа е најблагиот збор што може да се употреби. Вучич додава дека тоа е мизерен антисрпски став што го покажала Европската Унија и дека она што го направи, како што рече, терористичкото ѓубре Албин Курти, заслужува осуда. Инаку Вучич нема да присуствува на состанокот на Европската Унија со Западен Балкан во Тирана на 6 декември. Се подготвува изјавата на Вучич за српските медиуми за јавноста. Веднаш чим е подготвена, ќе ви ја презентираме. По две недели повторно дојави за подметнати повеќе бомби во скопските училишта. За прв пат дојави имаше и за две основни училишта. Од МВР потврдија дека и денешните дојави се лажни и дека немало никаква опасност за учениците. Се вршат сите проверки по пријавите за бомби и таа првична наша констатација на крајот се потврдува дека станува збор за лажни дојави. Но постои протокол што мора да биде докрај спочитуван, во смисла на евакуација и целосна проверка, кажа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во само интервју на Канал 5. Тој појасни дека речиси сите испратени пораки се исти, идентични, иако имало варијација на тема во однос на оваа активност. Во истото гостување Спасовски кажа и дека е готов извештајот на МВР за протекувањето аудио снимка од Собраниската комисија на која што исказ даваше директорот на АНАБА Димовски околу случајот со рускиот олигарх Онишченко. Истрагата во овој дел е сосема при крај, се очекуваат потврди на одредени факти и тоа се многу важни детали за да можеме да ги преземе. Што може да кажете? Дали сите тие, дали има луѓе од Македонија или сите се тие од странство? Имаме веќе лица кои што се осомничени, така да веднаш после потврдувањето на овие факти заедно со обвинителството работиме, ќе се дадат насоките од обвинителството за да може да се тие ќе одговарат за тероризам, така ќе се третира тоа дело. Па секако дека ова е терористички акт. Агенцијата за национална безбедност прави внатрешна истрага во однос на овие, тие ќе се изгледат со своите аргументи и факти. Секако така стои моментот и на контрола од страна на надлежната Собраниска комисија, така да во целиот овој случај, мислам дека треба да се заврши до крај, да се расчистат овие состојби, се со цел да не се остава ниту една дамка во однос и на крајот од криштата. Секој еден кој што смета дека некаков друг интерес му е поважен од интересот на државата, на него не му е место во безбедносниот сектор, посебно во него во службите. Готов е извештајот, тој ќе се достави до председателот на собранието, до надлежното обвинителство во овој дел и на основа на тоа треба да се организира. Може ли нешто да откриете? Пропуст е некаков технички или е има некаква обструкција? Има и технички пропуст, кој што не е од сега, туку е многу поодамна. Во продолжение следува изјавата на српскиот председател Вучич по назначувањето на србите во косовската влад. Тај терористички олош што е урадио данас требало да добие заслужену осуду. Европски Унија наравно не е добио. Добио нешто што могу да разумем, можда ја, можда нико. Дакле, и тако се понашаја сваки пут. Не само да су прекршили норме Бриселског споразума, прекршили су норме и меѓународног јавног права. Све демократске принципи и норме по којима се бира или се понуди некоме кој е добио велики број гласова, не некоме кој е добио 1% гласова. И баш их брига. Затоа што е тоа у складу со интересима една европске силе и затоа што е тоа у складу со интересима кој треба некој да проведе, а против Срба. А што се овога тиче, ти терористички олошу, води рачуна да не повредиш ни једног Србина заедно са овим квислинзима које си изабрао. Водите рачуна да не повредите ни једног Србина, јер Срби
zajedno sa državom Srbijom znaće da vam odgovore. A vi iz Evrope, sram vas bilo, a to je sitnica u odnosu na ono što bih imao stvarno da vam kažem. Продолжуваме со домашните теми. Додека приватните превозници се спремаат за протест поради неисплатениот долг од 1,5 милион евра, градот Скопје ја раскина соработката со Слобода превоз. Како што се наведува во сообщението, причина е неисполнување на обврските од договорот, односно два дена во континуитет не извршувале превоз на патници. Од друга страна, приватниците утре од 6 часот делумно ќе блокираат улицата Илинденска со 200 автобуси, односно десната коловозна лента, од владата до крстосницата кај МИДА. Ако не се најде решение за долгот, од понеделник ќе се блокира целиот град, порача директорот на Слобода превоз Ленин Јовановски. На ваквата одлука на градот Скопје реагира од Слобода превоз, каде што порача дека ќе ја оспоруваат пред надлежниот суд. Протести велат ке има, тоа го прават приватните превозници, на кои според нив градот им должи. Пред градското собрание утре ќе бидат околу 200 автобуси, за да се покаже бројката и госпоѓа Тарцовска, кој ќе помине, да види дека бројката што ја кажува не е таква, а да тоа го видат и сите други граѓани, дека некој сака да ги дефокусира, некој сака да изнесува поинакви податоци. Во понеделник, овие 200 автобуси ќе се прегрупираат и ќе ги блокираат целосно, не како што беше сега со пропусти, значи ќе ги блокираат целосно крстосницата Мавровка, крстосницата Црвен крст и улицата Илинденска. Тоа е веќе одлучено и тоа ви го пренесувам и тоа ќе се случи. Не се предвидуваат нови даноци. Данокот на личен доход останува 10% и прогресивното оданочување нема да стапи на сила следната година. Ова се контурите на долго најавуваната даночна реформа која што премиерот и министерот за економија ја презентираа денеска во владата. Катерина Капковск. Се тенчи списокот на производи со повластена стапка, така наречената луксузна храна од 5 ке се даночи со 10% од јануари. Станува збор за околу 4000 производи, додека пак за производите за менструална хигиена, наместо 18 ке се плаќа 5%. Ова е една од измените предвидени со даночната реформа која ќе стартува од следната година и ја усвои владата. Се кратат некои даночни ослободувања, се проширува даночната основа, но не се зголемуваат стапките, ниту пак се воведуваат нови даноци. По 5% исто така е данок на додадена вредност за ајкулски перки, за кит, за месо од делфин. Имате за тартуфи 5%, имате за други екзотични производи, има за морски кучиња и морски мачки. Имате и такви производи што во земјата ние никогаш не сме ги виделе, а е по 5%. Да. Ако некој граѓанин има приход, легитимно, често заработено, секоја му чест, може да се дозволи да ги користи тие, но нека плати 10% на место 5%. Владата се откаже и од прогресивниот данок, а нема да се даночат ниту каматите на штедните влогови. Се нуди решение и за хонорарците. Тие од 2024-та ќе може доброволно да си плаќаат придонеси. Се разгледува можноста еднаш до два пати годишно да се воведе викенд без ДДВ исклучиво за празници, и тоа само за основните производи. Меѓу измените се предвидува и малите фирми да може да бираат дали ќе плаќаат данок на добивка или пак на вкупен приход. Ке се даночат уплатите во доброволниот пензиски фонд од страна на фирмите. А допрва ке се дебатира дали да се воведе данок за екстра профит на фирмите, кои заработиле на 20% годишно повеќе споредено со профитите од пред 4 години. Ке се зголемуваат и казните за злоупотреби при плаќање на данок на добивка. Со новиот концепт се утврдува механизам со кој ќе се оневозможи злоупотреба на системот за ослободување од данок на добивка при реинвестирање. Задолжувањата при злоупотреба, односно казните, ако можам така да ги наречам, би биле петкратно повисоки од самото искористено ослободување од данок на добивка. Според владата, на овој начин ќе се воведе праведно даночење, а очекувањата се во буџетот да се слеат дополнителни 70 милиони евра. Проблемите со јавната администрација во Македонија се добро познати, посебно за граѓаните. Државата преку штедна стратегија ќе се обиде да ги реши проблемите, односно неефикасноста, корупцијата и партизацијата на институциите. Ана Торевска-Мицевски.
Образованието, здравството и обштините се нотирани како најпроблематични точки. Партизацијата пак е најголем феномен за вработување пред избори. Меѓународните извештаи нотираат дека иако има напредок во реформите на администрацијата, необходни се уште реформи. Само ефикасна и дигитализирана јавна администрација може да обезбеди квалитетни и брзи услуги за граѓаните и деловните субјекти, а модернизацијата и унапредувањето на државната и јавната администрација се основ за напредок на јавниот сектор, од кој зависат процесите и развојот во секое демократско општество, кажа министерот за информатичко општество. Во секој извештај на Европската Унија се нотира Македонија да ги намали вработувањата во администрацијата, но министерот рече дека тоа е можно само преку законски механизми кои ќе се осврнат на ефикасност при новите вработувања. Знаеме како феномен дека најмногу вработувања има пред избори. Значи по општини, по училишта или во здравството. Така што тука за да има системско решение, ние додаваме во делот на регрутирање на вработените да биде што потранспарентен и да нема можност, иако сака првиот човек на институцијата да вработува партиски послушници, да му е многу тешко тоа или во идеална ситуација да не може да го прави тоа. Владата со цел продолжување на процесот на реформи се обврза за носење на нова стратегија за реформа на јавната администрација 2023-2030. Модернизацијата е необходна, реформата пак е еден од клучните приоритети во пристапното партнерство и важен предуслов во процесот на ЕУ интеграциите на Македонија. Согласно новата методологија на Европската Унија, за прв пат конкретно се дефинира како област опфатена со процесот. Дел е од првиот кластер основи, кој пак е од суштинско значење за динамиката на преговорите во целина. И на крајот, со реакција на презентацијата за даночната реформа на премиерот Ковачевски, денеска излегоа и од опозициската ВМРО-ДПМН. Три месеци изгубија во најава за даночни реформи, го убедуваа бизнис секторот и граѓаните дека прогресивниот данок е правилна мерка, за на крај да ја повлечат. И наместо да има акција од приватниот сектор, тие чекаат и не можат ниту да планираат инвестиции, ниту развој. Напротив, чекаат да видат каква ќе биде економската и даночната политика на владата. Но драго ни е што после вкупно 13 години како партија и после 5 години како влада, сада само се откажа од нејзините даночни авантури и конечно прифати дека рамниот данок, воведен од ВМРО-ДПМН, е стабилен, развоен и предвидлив даночен концепт, поволен и за стопанството, и за граѓаните. Тоа беше се. Пријатна вечер.